вечерва, покрай тоа што ќе се пее на кумановски диалект, ќе се пее и на битолски, на прилепски, на валандовски, со тоа ја продолжуваме мисијата која организаторот на овој фестивал Етно Ризница ја започна и ја негува, а тоа е сочувување и промоција на македонскиот јазик со сите негови убавини и диалекти. И сакам да упатам една голема благодарност до градоначалникот и Советот на Општина Куманово, кои овој пат застанаа позади Тумбафест, бидејќи знаеме без финансиска поддршка поголема овој фестивал не може да се реализира, бидејќи изискува многу трошоци за создавање на песните, но и голема благодарност до Фундација за култура, која ова година ни беше голема логистичка поддршка за да овој фестивал се реализира и да го представиме во таква светло како и заслужува.